Италијанскиот тим Лацио е противникот на работнички во плейофот во Лига Европа. Така одлучи ждрепката која беше одржана денеска во седиштето на УЕФА. Добивме атрактивен противник, фудбалско име кое со сигурност ќе ги наполни трибините на Филип II. Иако може би можевме да поминеме малку полесно, сепак ниту останатите екипи кои беа можни противници на работнички не се воопшто послаби во квалитетот Лацио. Динамо Киев, ПСВ Ајндховен, Рапид Букурешт, Селтик и Бирмингем беа можните противници на работнички кои пред ждрепката се најде во групата 5. Првиот меч работнички ќе го одигра како гостин во Рим и тоа на 18 август, додека на 25 истиот месец Мауро Зарате, Роки Матуцалем, Джибрил Сисе, Мирослав Клосе и останатата дружина ќе гостува на Филип II.